Божи благослов, драги браки и сестри, поздрав до сите присутни и до оние кои што верувам не пратат и по интернет. Посебен ден, јас верувам радосен ден, пеевме паш првата песна, си викам ништо не е случајно, радост моја овде си, сигурно ме водиш ти. Наистина е посебен ден, ден кога треба се радуваме, затоа што сме откупени со таа драгоцена крв на нашиот Спасител, затоа што така се спасуваме. Веќе 12 саботи се занимаваме со таа љубов агапе и како посебен ден денеска си реков не е можно да држам некоја друга тема, освен да продолжам со серијата, значи 13-ти дел од серијата Агапе. Денеска може малку во поскратена форма, заради службата што имаме пред нас. Па да отвориме, како вообичаено почнуваме со прво послание до Коринќаните 13-та глава. И се уште сме кај 6-тиот стих. Во 12 продолжетоци, како што минатиот пат спомнав, проучивме дури два стиха, четвртиот и петиот, па може да земеме и од првиот, меѓутоа посебно четвртиот и петиот, и почнавме со шестиот, еве денеска ќе завршиме со шестиот стих. Значи шестиот стих да го прочитаме од прво послание до Коринќаните 13 глава. Се сеќавате, минатиот пат, не се радува на неправдата, значи љубовта. Агапе, вистинската љубов, не и се радува на неправдата, не се радува на гревот, не се радува кога некој ќе сгреши, кога ќе падне, не се радува и не се сити над несреќата на некој друг, не се радува и не се сити над злото на некој друг, па макар и да е тоа некој кој што го имаме на список. А што не треба, нели? А и се радува на вистината. Веднаш гледаме, значи, любовта не и се радува на неправдата, а и се радува на вистината. Во стихот гледаме дека имаме контраст на неправдата со вистината. Или вистината како контраст на неправдата. Иако опфаќа многу повеќе ова зборче неправда, меѓутоа видовме минатиот пат, минатата сабота, дека всушност секоја неправда е грев. Ако греот е неправда, тоа што е вистината во овој стих? Како контраст на греот. Многу повеќе од тоа, всушност, нели, како што знае братјани да каже, прашањето што е вистината е погрешно прашање. Точното прашање е кој е вистината, затоа што вистината е личност. Но и многу повеќе од тоа, ќе видиме, Христос во себе содржи многу нешта и самата вистина. Значи, ако неправдата е грев или кршење на законот, тогаш вистината е правда, тогаш вистината е одржување на тој закон. И еве, ќе стартуваме најнапред од Евангелието по Јован, 15 глава, тоа не се првите стихови за денеска, Јован, 15 глава, не сметајќи го овој од прво Коринќаните, нели? Јован, 15 глава, од 9 стих. Зборови на Исус, како што таткото ме возлюби мене, така и јас ве возлюби вас, останете во мојата љубов. Ке останете во мојата љубов, како? Ако ги запазите моите заповеди, како што и јас ги запазив заповедите на мојот татко и останувам во неговата љубов. Ово едноставно. И сега внимавате 11 стих. Ова ви го реков, значи, ви кажав како ќе останете во мојата љубов и дека треба да останете во мојата љубов, за да, ова ви го реков, за да биде мојата радост во вас и вашата радост да биде полна. Јас верувам дека денеска ни се полни срцата со радост, како и секој сабота, меѓутоа ова посебно. Ова ви го реков, вели, за да мојата радост биде во вас и вашата радост да биде полна. Господ е радосен, полн. Со радост, блика од радост, кога ние
остануваме во неговата љубов, кога го отвори, ја твориме неговата воља, кога го одржиме неговиот закон. А и не само тој, туку тоа ни причинува и нам радост. Не е човекот кој што е врзан, врзан во гревот, сигурно не е радосен. Нема она вистинска радост. Оној кој што е ослободен, како што кажа и братот, кога ќе бидеш откупен, кога ќе бидеш ослободен, е тоаш вистински си радосен. 12 стих вели, ова е мојата заповед, да се љубите еден со друг, како што јас ве возлюбив вас. Тоа е агапи љубовта. Та дури се жртвуваше за нас. За да ја имаме ова радост, што денеска имаме откупени, сигурни, спасени, може да кажеме. Сега да отвориме во Стариот Завет, во 16-ти псалм. 16-ти псалм носи наслов пророќство за Месија. Поготово вториот дел од псалмот, овде во Константинов, пророќство за Голгота. Значи, ова се пророчки зборови. Упатуваат на Месијата, упатуваат токму на Голгота. Но не само на Месијата. Овие зборови се и за нас. За наша радост, за наше осведочување. Да читаме од 8 стих. Господ ми е секогаш пред очите, бидејќи ми е од десната страна, нема да се сопнам. Нема да сгрешам, нема да паднам, ќе го одржам законот, затоа што Господ ми е од десната страна. Господ е во моје присуство, јас сум во негово присуство. Затоа ми се зарадува срцето. Еве и радост со Божито присуство. Затоа ми се зарадува срцето и се развесели мојата слава, а моето тело се одмара во надеж. Зашто нема да ја оставиш мојата душа во подземјето, ниту ќе дозволиш твојот светец да види гниење. И ова се навистина зборови кои што се исполнија во Исуса Христа. Во некој друг, во Исуса Христа. И ова е вистината. Вистината е дека заради тоа што еден не гниеше, туку воскресна, и сите правени еден ден, оние кои што се упокоиле, ќе воскреснат. Тоа е на блажена вистина, блажена надеж, која што сите ние имаме. Може би таа моја радост малку е не целосна денеска, во една смисла, затоа што ова е прва света вечера без сестра Ангја, и навистина ми недостасува, жал ми е што ете, не можев да бидам на погребот. Но, од друга страна, се радувам затоа што сум сигурен. Јас верувам дека таа е меѓу спасените. Ке биде меѓу спасените. Посебно се сеќавам на тие саботи, кога, и така покажувам, пошто знам дека таму седеш обично, кога имавме света вечера затоа што знаеше и да помине цел ден тука, да остане горе, да се одмори малко и така натаму. Затоа посебно ми останува усеќавања, мислам, во тие саботи, кога беше присутна. Но, се радувам, како што кажав, и сите ние треба да се редуваме, затоа што се надеваме во воскресението. Поради тоа што овој еден Исус, кој што не види гниење, туку воскресна, заради Него, и сите ние ќе имаме вечен живот. И вели, ќе ми го покажеш патот на животот, во Твоето присуство има полнота на радоста. Десно од тебе вечно блаженство, вечна радост. Да. Во Христово присуство, во присуство на Господа, вечна радост, живот. Псалм 32. Еве сега ќе погледнеме во два покајнички така наречени псалми, Давидови, значи првиот е 32-тиот, а другиот кој беше? 51-тиот. 32-тиот, читаме од први стих, па некаде до пети и таму последните. Блажен е оној, радосен, среќен е оној, чие беззаконие е простено и чии гревови се покриени. Блажен е човекот кому Господ не му припишува гревот и во чий дух нема измама. Радосен, среќен е оној кој што не му е засметан гревот, туку чиј грев е покајан, чиј грев е простен. Љубовта се радува на вакви нешта. Љубовта не се радува на кога некој ќе сгреши, ќе направи грев. Е, ако ти е, чекај сега.
си заслужуваш или било што. Не, љубовта се радува кога грешникот ќе дојде до покајание. И Давид понатаму кажува как, во каква состава бил, доека молчел, доека не бил покајан. Имаше ли радост тогаш? Немаше. Офкање, вели. Коските ми се исушија. Ми тежеше твојата рака, совеста ме мачеше, со други зборови. И тогаш го признав својот грев, вели петиот стих, пред тебе и својата вина веќе не ја криев, реков ќе му го признам на Господа својот престап и ти ми ја прости вината на мојот грев. 10 од 11 од последните два стиха. Безбожникот го измачуваат многу неволи. Грижа на совест, немир, нема радост. А кој се надева на Господа, него милост го обкружува и не само тоа. Им патува порака и таа порака е упатена од Господа до сите нас денеска, до праведниците, до оние што се покаяле, што го ставиле гревот. Веселете се во Господа и радувајте се праведници. Викајте радосно сите кои сте со право срце. Господ се радува кога нашето срце е право. И јас верувам дека денеска сите дојдавме со право срце, со чисти срца, да земеме учество од во неговата крв и во неговото тело и тоа со радост да го направиме, затоа што се надеваме во него. Веселете се во Господ още еднаш и радувајте се, праведници, викајте радосно сите кои што сте со право срце. И 51-иот псалм, кажав, ќе читаме и неколку стиха од таму, 51-и псалм од 8 до 12. Дај ми да ја чујам радоста и веселбата, за да се зарадуваат скршените коски. Слични стихови. Заврти го лицето од моите гревови, избриши го сето моје беззаконие. Боже, создај ми чисто срце и постојан дух обнови во мене. Не ме отфрлај од Твојето лице и не одземај го Твојот свети дух од мене. Врати ми ја радоста на своето спасение и подкрепи ме со слободен дух. Ова е битно. Последното што кажав се поклопува со следните стихови. Значи, врати ми ја радоста на своето спасение и подкрепи ме со слободен дух. Ако вистината е личност, а е, вистината е Исус, ако греот врзува и љубовта на такво нешто не може да се радува, љубовта се радува на Исуса, љубовта се радува на вистината, затоа што вистината ослободува. Зарем не вели така Јован во 8 глава? Греот врзува, меѓутоа вистината ослободува. Вистината не прави слободни, ни ја дава радоста, ни ја враќа радоста и не го враќа слободниот дух. И Јаков во своето послание, законот како го нарекол? Закон на слободата. Зошто? Вистината е Исус, вистината ослободува. А што е законот? Законот е препис на неговиот карактер. Всушност и ова што го проучуваме цели 13 саботи е неговиот карактер, љубовта, карактерот на љубовта. Кој што се радува на вистината, се радува на правдата, се радува на спасението, се радува на Христа. Прво Петрово, прва глава. Осми и девети стих ќе читаме од овде. Се однесува на Исуса Христа и вели осмиот стих, кого го љубите, иако не сте го виделе, во кого верувате сега, иако не го гледате, и се радувате со неискажлива и прославена радост. Сите ние сме дошли овде затоа што веруваме, затоа што го љубиме, и верувам дека се радуваме со неискажлива радост. Зошто? Затоа што радост е да те ослободат од затвор, ама уште поголема радост е која ќе бидеш ослободен од гревот. Зошто ја постигнавте целта на својата вера, 9 стих, спасението на душите. На ова се радува и љубовта. Ова е дел од големата вистина. Дел од она што Исус го постигна за нас. И тоа е таква радост која што, како што мирот го надминува секој ум, мирот што ни го дава Господ, така и оваа радост го надминува секој ум.
оваа радост ги надминува сите околности. Да отвориме во Авакум или Хабакук, еден од малите пророци. Со кој што секој ше имам проблем. Хабакук, Авакум, мала книга од три глави. Таму во третата глава при крајот 17 и 18 стих. Видите што вели пророкот Авакум. За каква радост зборува овде. За таа за која што зборуваме ние. Макар и да не процвета смоквата, а и да нема плод по лозијата, макар и трудот на маслинката да не успее и полињата да не донесат храна, макар и стадото да е истребено од трлото и да нема говеда во оборите. Со други зборови, макар и да е тешка, длабока, светска, економска криза, да нема ништо да јадеме, ништо да пиеме. Макар и така да е, јас и тогаш ќе се веселам во Господа, ќе се радувам во Бога на моето спасение. Тоа е таква радост. Љубовта се радува на вистината. На спасението, на Исуса Христа, на оно што Той, како што кажав, го направи за нас. А сега да отвориме во Дела Апостолски 13 глава, тука имаме еден интересен случај, кој што се случува во Антиохија Писидиска, со Павле Варнава и другите соработници нивни, но пред се Павле и Варнава се спомнуваат и читаме, значи, Дела Апостолски 13 глава. Од 42 стих. Маку подолг пасос, 10-11 стихови се. Ако ги излегува, значи тие проповедаат во овој крај, во синагогата, проповедаат за Христа распнатиот, го проповедаат Евангелието, го проповедаат Божето Слово, проповедаат за праведноста која што доаѓа од Христа. И кога излегува, ги молеа да им ги проповедаат овие зборови во идната сабота. Жет за Евангелието, жет за вистината. Едвај чекале да дојде следната сабота, како што Трајче не го гледам овде, пријателот баш вчера спомна. Едвај чекал која почнал да оди на предавањата во Импексел, едвај чекал да дојде петок, следниот петок. Едвај чекал. Жет за вистината, глад. Кога собирот се разотиде, вели, многу јудејци и прозелити кои го почитуваа Бога, појдоа по Павле Варнава. Тие им зборуваа и го наговоруваа да останат во Божјата благодат. А во идната сабота се собра скоро цел град да го чуе Божјото Слово. Каква убава слика! А кога јудејците видоа множество, кога јудејците ја видоа оваа гужва, цел град, замислите, се исполнија со завист. И хулење, и со хулење говореа против Павловите зборови. Не против Павловите зборови, туку против Евангелието. Павле, тоа што го зборувал, било вистината, Евангелието. Истите тие јудејци, кои што од завист го предадоа Христа, истите тие јудејци, кои што од завист ја раснаа вистината на крстот, го раснаа Христа, истите тие сега се обземени од завист затоа што се проповеда вистината. Но, за разлика од нив, тука имаме, ќе видиме, две групи на луѓе кои што се радосни, кои што се полни со радост и се радуваат на вистината. Да продолжиме. Тогаш Павли Варнава им рекоа одлучно, требаше најнапред вам да ви се проповеда Божјето Слово. Вистината. Требаше вам и ви се проповедаше. Но бидејќи вие го отфрливте, го отфрлате од себе и не се сметате достојни за вечниот живот, еве, ние им се обраќаме на народите, но не знапоштите. Зошто Господ ни заповеда така, посебно Павле мисли на себе и вели, те поставив за светлина на народите да им бидеш спасение до крајот на земјата. Какви убави зборови, ова го слушнале народите и видите како реагираат. 48 стих. Кога народите го чуја тоа, се радуваа. И го славија Господовото Слово и поверуваа мнозина кои беа определени за вечниот живот. На што се радуваат народите? На вистината.
на тоа што им се проповеда, ја примаат, ја слушаат вистината. А ќе се радуваат и апостолите кога ќе видат како вистината се прифаќа. Значи, љубовта се радува кога некој ќе ја прифати вистината, кога ќе дојде кај Господа, кога ќе се покае, кога ќе се растовери од гревот, кога ќе дојде да се спаси. Љубовта никако не се радува на она другото. Кога некој ќе отиде од Господа. Не дај Боже, мислам тоа нема врска со љубов. И одиме понатаму, вели, значи, кога народите го чуја, тоа се радува и го славиа Господовото Слово и поверуваа мнозина, кои беа определени за вечен живот. И Господовото Слово се распространуваше по целата земја. А јудејците ги потикнаа угледните, значи не седат мирни, од завист полни јудејците, ги потикнуваа угледните и побожни жени и градски првенци и подигнаа гонење против Павла и Варнава и ги изгонија од своите предели. Овие го истресува правото своите нозе, како што Исус ги поучуваше, нели? Против нив и дојдува во Иконија. Но и покрај ова, и покрај тоа што често пати и страдале, и биле гонети учениците, се исполнија со радост и со Дух Свети. Зошто? Зашто големо мноштво од народите ја прифатија вистината, го прифатија Евангелието. Любовта се радува на вистината. Да. Любовта се радува, гледаме, кога, значи, нас, верувам, сите ние сме имале такво искуство, се радуваме кога ја кажуваме вистината, меѓутоа и се радуваме кога гледаме дека има прием од другата страна, тоа уште повеќе на обзема со радост. Тоа е любовта. Любов не е она што го покажал постариот син од параболата во Лука 15 глава, ќе вземеме само последниот стик од целата оваа глава. Значи, знаеме зашто станува збор овде. Помалиот син, блудниот син, отишол, го раздал целиот свој имот, по жени, по задоволства. Но му текнало, Светиот Дух го подсетил на неговиот татко и се враќа назад. Сите ние сме тоа. Се враќа назад и Господ, односно таткото, го пречекува со решени раце, едва и чекал да дојде. Но, по стариот син, и откако, нели, и приготвил и гозба, и радост полна била куќата по стариот син, која слушнал, зашто станал збор, не се радувал, току се налутил. Слично нешто како и она, мислам, дека минатата сабота беше нешто спомнат. Се лутил, зашто ни не вија било спасено, вместо да се радува. И 32 стих вели, ова се зборовите на таткото до постариот син, но требаше да се веселиме и да се радуваме, зашто овај твој брат беше мртов и оживе, беше изгубен и се најде. На тоа се радува љубовта. Кога братот кој што е изгубен, ќе биде најден, кога е слеп, а ќе прогледа, кога е мртов и ќе оживе. На тоа се радува љубовта. Да прочитаме уште неколку стиха. Второ послание Јованово. Овие се најкратките посланија. Ако бевме во Авакум, како најмали пророци, овие се едни од најкратките посланија. Второ Јованово послание и трето Јованово. И тука имаме еден стих, односно еден пасос ке читаме. Се кратки од една глава, само и тоа, гледам, 13-тина стиха, другото е 15-тина. Читаме во Второ Јованово, од први стих. Значи, веднаш ни кажа овде дека Јован пишува ова послание до некоја господја, некоја сестра, веруваме, и незините деца, вели од старешината, до избраната господја и незините деца, кои ги љубам во вистина, и не само јас, туку и сите кои ја познаа вистината. Заради вистината, што останува во нас и што ќе биде со нас довека, благодат, милост и мир ќе бидат со нас од Бога, Таткото и од Господа Исуса Христа, Синот на Таткото во вистина и љубов. И сега четвртиот стих. Многу се зарадував, зашто меѓу твоите деца најдов такви кои одат во вистината, како што примивме заповед од Таткото. Зарем не се радуваме?
ние кога ќе слушнеме дека меѓу нашите некои ја примил вистината и оди по неа, со неа, оди во Христа, со други зборови. И третото Јованово послание е исто од првиот стих, овде е зборови упатени до возлюбениот Гај, како што вели овде Јован. Старешината до возлюбениот Гај, кого го љубам во вистина. Видите, самиот поздрав интересен. Возлюбен мој, ти посакувам да ти биде добро во се и да биде здрав, како што и е добро на твојата душа. Имено многу се зарадував, кога дојдоа браќата и посведочија за твојата вистина, како ти одиш во вистината. За мене нема поголема радост од тоа да чујам дека моите деца одат во вистината. Господ се радува, целото небо се радува, кога неговите деца, сите ние одиме во вистината, кога некој ќе се покаја и ќе дојде кај Господа. Цело небо се радува. Љубовта се радува на тоа. Љубовта никако не се радува кога некој ќе сгреши или кога ќе отпадне од Господ. И евреите, послание до евреите, 12 глава, 1 и 2 стих ќе читам. Затоа и ние, имајќи околу себе толков облак сведоци, да ги положиме настрана секое бреме и гревот кој не сплеткува лесно и да трчаме со трпение на трката што ни е поставена пред нас. Сестра Лидија, мислам, читаше за таа трка. Како? Како да ја истрчаме? Еве, трчаме, кој од нас 20, кој 50, кој не знам колку години секој од нас трча на таа трка. Како да завршиме успешно на крајот, да ја поминеме целта? И не е битно дали сте први или втори или трети, сите ќе добиете венец. Вели, гледајки во Исуса, вториот стих, гледајки во Исуса, почетникот и исполнителот на нашата вера, тој е почетник, тој ко започна доброто дело во нас, тој ќе го заврши, ако му дозволиме. Кој? Значи, тој, Исус, почетникот и исполнителот на нашата вера, кој поради радоста што беше пред него, го претрпе крстот. Ги слушаме ли овие зборови? Не му било лесно на Исуса. Посетите се во Гециманија како му било. Ако не бил тој ангел, Исус можел да сгреши, Исус можел да падне. И сите тоа добро го знаеме. Бил кушан, но не паднал. Што го водело? Што ни кажа овој стих? Заради радоста, како што минатиот пат се сеќавате, плачел над Ерусалим. Во две прилики забележала Библијата дека плачел. Плачел над Ерусалим, затоа што гледал како ќе заврши градот и под градот не му се битни зидините и кој храмот е тука и сето тоа, меѓутоа луѓето кои што за сета вечност ќе бидат изгубени, нема се покаја. И како што плачел крај гробот на Лазар, не ради Лазар, затоа што знаел дека ќе го воскресне, туку ради оние неверни кои што слушале. И за кои што знаел дека нема никоеш да поверува. Овде стихот ни вели дека го претрпе крстот заради радоста, дека мноштво ќе биде спасено. Може би затоа, драги браќи и сестри, некогаш сме така млитави, така, не знам, ете, стрес, депресии, не знам, се такви некои работи кои што не јадат, кои што коските не ги сушат, како што вели Давид, не мора да сгрешиш, ти и не го ете, неактивни, никакви, млитави, немаме радост, па немаме радост, затоа што не го проповедаме Евангелието. Радосната вест, затоа што, зашто свика радосна вест, да ги зарадуваме другите. Љубовта се радува на тоа. Исус го претрпе крстот, заради радоста што беше пред него. Знаеше дека ќе доведе мнозина. Мноштво ќе има. Не само тие 144.000. Мноштво. Народ. Заради тоа што тој го направи на крстот. Презирајќи го вели срамот и седна одесно на Божиот престол. Слава на Господа за тоа што го направил. Денеска е еден радосен ден за нас. И нека ни биде исполнен со радост.
да ја зголемиме таа радост Христова со тоа што денес уште еднаш ќе признаеме дека само преку Него можеме да се спасиме и само во Него е спасението. Со тоа што ќе признаеме како свој спасител, свој откупител, свој избавител, земајќи учество во лебот и во виното, како символи на Неговото тело, на Неговата крв. Јас тука би завршил. И верувам дека таа радост ќе не води низ цел овој ден и понатаму во животот. Да бидеме радостни, да се веселиме, да цел ден не помине во радост, затоа што сме тука собрани крај Христа, крај Неговите нозе, да се поучуваме од Него и да се радуваме на големата жртва. Да таа радост им ја пренесеме и на оние кои што ете наши не се денеска со нас, а верувам дека и тие се радуваат заедно со нас се во еден исти дух, зашто и нив ги води Господ. Нека Господ не води во остатокот од службата, и јас сега би ги замолил најнапред сестрите да заминат во долната просторија на чинот на понизност, а потоа и ние браќата.